Свесно влеговме во кршење на Уставот на Република Македонија, кој го гарантира правото на слободно изразување на медиумите и забранува цензура, а со тоа ги ставивме и нашите колеги новинари во незавидна позиција да бидат парично казнувани, а неретко и напагени за време на митинзите во изборната кампања. Ова е ставот на еден од членовите на привремената комисија за мониторинг на медиумите на 100 дена пред парламентарните избори, кои денеска ги добија решенијата за престанок на мандатот, со што и официјално се стави крај на работата на оваа комисија. Свесно влеговме во кршење на уставот кој што гарантира слобода на изразување и во досега воспоставената пракса дека медиумите имаат слобода на воспоставена уредувачка политика, да канат кого сакаат, да разговараат со кого сакаат, да известуваат за што сакаат. Значи сите овие правила ги прекршивме се со таа цел да нели се обидеме да ја дадеме шанса на земјава да има крај на политичката криза. Ситуација без преседан, значи мониторирани бевте како новинари на 10 дена. Беа изрекувани партиски казни, во телото се гласаше партиски. Тројцата членови предложени од СДСМ и од невладините на Сорос гласаа за казнување на медиуми, додека ние двајцата членови од партијата ВМРО-ДПМНЕ решивме да не ја злоупотребуваме и ние нашата позиција. Единствено во еден момент, значи конечно, кога веќе беше при крајот, упативме една порака и до другите телевизии, дека овој преседан што еднаш се направи, за жал, може да не се повтори во иднини да има уште поголеми последици. Работата на адхок телото за мониторинг на медиумите представуваше и свој виден преседан, бидејќи ни една земја во светот досега немало ваква комисија која делеше партиски казни за медиумите, вели Чилиманов. Тој се надева дека во иднина нема да се прифаќаат вакви хибридни решенија кои ги нема во други земји во светот, вклучувајќи и работата на адхок телото, која според Чилиманов вовела најстрог начин на казнување на медиумите во Европа, па и пошироко. Јас се надевам дека нели ќе се остане тврдо на најавата од прогласот на партијата ВМРО-ДПМНЕ, дека во иднина нема да се прифаќаат хибридни решенија кои што ги нема во други држави, а едно од тие решенија кои што беа прифатени беше ова адхок комисија која што повторно ќе кажам воведе најстрог начин на казнување и регулирање на медиуми во Европа и нели англосаксонскиот свет, значи во светот каде што сакаме да припаѓаме. За време на работата на адхок телото, комисијата донесе повеќе од 60 предлози за поведување на прекршочни постапки против медиумите, од кои голем дел беа отфрлени од македонските судови.